Започнатиот проект за реконструкција и уредување на градскиот парк, кој се наоѓа во еден вид преодна фаза поради трансферот на локалната власт, сѐ уште предизвикува дилеми во кочанската јавност од неколку аспекти. Од една страна е сериозно високата цена на целиот проект, која неофицијално би можела да се движи околу 800.000 евра, што го наметнува прашањето дали на Кочани во услови на сеопшта криза му е неопходна таква скапа и непродуктивна инвестиција. При тоа, само договорот со фирмата за гранитните плочки е тежок над 500.000 евра. Вториот момент е определбата за гранитни плочки, кои се седум-осум пати поскапи од бекатонките, кои би се поставиле на површина од неверојатни 5000 метри квадратни. Ако се погледнат гранитните плочки во трговскиот центар, ќе се види дека тие на многу места се нагрдени од флеки од сѐ и сешто. Прашањето е, ако тие не се или тешко се одржуваат, тогаш кој и како ќе ги одржува 5000 квадратни метри околу Центарот за култура? Во услови кога проектот е во поодмината фаза, а новиот градоначалник сѐ уште не може да влезе во општината, веројатно тешко дека нешто може да се промени. Меѓутоа, ќе остане за утеха дека Кочани ќе има еден од најголемите гранитни плочници во државата.